Силниот јужен ветар го разбранува езерото кој исфрли огромни количини тешко разградлив отпад покрај брежето и градскиот кеј. Состојбата со Охридското езеро е алармантна. Бранот ја исфрла на површина ниската свест и негрижата на локалното население, кој во речните корите и езерските води исфрла не само пластика, туку дури и кабаст отпад, кој со чамци го фрлаат и на поголема длабочина. Струите на Охридското езеро не се толку силни за да можат да однесат толку тежок отпад на голема длабочина, вели Никола Паскали, кој нуркајки го чисти езерското дно. Фрижидер имаме на 16 метри длабочина, тоа е одалечен од брегот негде ка 500 метри. Трпејца, за пример, имате еден бојлер што него имаме уште извадено, тоа е на 10 метри од брегот. Е, сега ние имаме една иницијатива, пример, тој бојлерот, сакаме да го пренамениме во скара да го направиме, за да него депонираме по нашиве депони, како што гледаме дека функционираме како во 16 век. Ѓубрето се депонира, се пали. Поради временските неприлики, целото крајбреже е послано со отпад. Дури и кејот, кој со денови комуналните служби не може да го исчистат. Секојдено собираат по 10 метри кубни отпад само по кејот. Количината на ѓубре беше резултат на измивање на самите речни корита, односно коритата на самите суводолици, односно измивање на комуналниот отпад, кој од страна на несовестни граѓани во текот на годината беше депониран во самите корита. Сами си ја сечиме гранката на која седиме, вели Паскали. Од микропластиката која се фрла езерото не можеме да го исчистиме најмалку една деценија, а да не зборуваме колкава е штетноста на микропластиката која не е био разградлив материјал. Покрај климатските промени на кои не можеме да влијаеме, узурпацијата на крајбрежето и фрлањето на отпад е погубно за Охридското езеро. Многу е жално, ево и стручната фела што се биолози, вика ако се продолжи со ваквото управување на езерото, за помалку од 10 години ние ќе имаме само една обична хидроакумулација полна со вода. Значи ќе имаат зони со недостаток на кислород. Лани во месец март брегот од крај езерската населба Љубаништа па се до Светинаум беше прекриен со купишта најразновиден отпад кој го донесе реката Черева, која од соседна Албанија се влева во езерото. Природата не ги исфрла овие предмети, само се ослободува од нечистотијата, од она што не е незино, а е дело и производ на човекот. Сиот отпад има голем период на саморазградување и представува огромна опасност за водотеците, велат природонаучниците.